Кандидатот за градоначалник на општина Куманово на движењето Знам за наша Македонија Максим Димитриевски денеска од градскиот плоштад ја отпочна кампањата за претстојните локални избори. Куманово мора да биде нов регионален центар и движечка економска сила на овој дел на Балканот, порача Димитриевски. Ние од Знам излегуваме со потврдени резултати, во континуитет над 800 реализирани проекти во изминатите 8 години, многу изградени улици, фекална, атмосферска канализација, водоводни мрежи, бекатонирање во село, град, населени места, капитални проекти, поголем број на училишни спортски сали, над 19 спортски игралишта, реконструкција во половина од основните и средните училишти кои што не беа чепнати со децении. И секако, на што посебно сме горди, тоа е нешто што не го ветивме во минатиот мандат, а го реализираме, бесплатниот автобуски превоз кој што е субвенциониран, е бесплатен и достапен на сите граѓани и сме единствени во Македонија. Почитувани граѓани, Куманово заслужува да продолжи. Куманово знае, но и Македонија знае дека е потребен континуитет. Ние пред граѓаните ќе излеземе со реално остварлива програма, но дополнително, за разлика од останатите, ќе го покажеме и што тоа всушност го работевме во изминатите 8 години. Куманово заслужува да биде нов регионален центар на Балканот, во кој што покрај локалната ќе се развива и регионалната економија, ќе се зголемуваат бројот на работните места во градот, ќе имаме и домашни, но и странски инвестиции. Куманово мора да биде нов регионален центар и движечка економска сила на овој дел на Балканот, а не само во Македонија. Постојат такви можности и потенцијали и веќе во моментов се работи на тоа, бидејќи се потврдени голем број на инвестиции кои што се инвестираат во градот. Тргнувајќи од инвестицијата на Лидл, која што е веќе над 108 милиони евра, дополнително други компании како Армос Плус, Дрекслер Мајер и домашни компании и стопанственици кои што реинвестираат во нашиот град.